Жолтото глуварче од антички времиња е ценето поради своите докажани лековити својства. Се користи за лекување на инфекции, жолчни и црнодробни заболувања, а се користи и како моќен диуретик. Дали знаете дека глуварчето е едно од најефикасните средства за ублажување на болката во зглобовите и мускулите? Докажано е дека антивоспалителните својства на глуварчето помагаат во лекувањето на артритис и гихт. Глуварчето ги елиминира грачевите и главоболката. Денеска ќе ви помогнеме во домашни услови да си подготвите од волшебниот лек масло од глуварче. Потребни состојки: 500 грама цвеќиња од глуварче, 1 литар маслиново масло. Начин на подготовка. На сончева светлина собирајте ги цветовите од глуварчето и ставете ги во тегла. Немојте да ги миете цветовите. Треба да ги земете од чисто подрачје. Додадете го маслиновото масло во теглата. Потоа затворете ја со чиста газа и ставете ја на сончево и топло место 3 недели. Вака подготвеното масло се чува во шише на темно и ладно место, фрижидер или подрум. Со вака подготвеното масло треба да се мачка болното место неколку пати на ден. Може дури и од време на време неколку капки од ова масло да ставите и во салата.